Распишана е меѓународна потирница за шестмината нарководачи кои успеале да избегаат призведувањето на полициската акција Планина. Потирниците се распишани викендов по барање на обвинителството за гонење на организиран криминал која ја води истрагата, но тие се уште не се објавени на сајтот на МВР, па нивниот идентитет се уште останува непознат. Каде се наоѓаат во моментов нарководачите? Дали некој им помогнал да избегаат и кој им дојавил дека се подготвува нивно приведување? За сега нема информации. Обвинителството за гонење на организиран криминал во континуитет продолжува со истрагата поврзана со предметот Планина, во чии рамки се преземаат многубројни действија за утврдување на факти, велат од таму. Шефицата на обвинителството Русковска увери дека избеганите ќе бидат изведени пред лицето на правдата. Истото го очекува и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој оваа акција ја смета за успешна борба против криминалот. На новинарско прашање за обвинувањето од опозицијата околу фотографиите кои кружат на социјалните мрежи, а на кои тој наводно е во друштво со наркобосовите, Спасовски не сакаше да зборува. Кога ги погледнеме резултатите, јануари-март 2020 година и јануари-март 2021 година, тоа се два периоди во кои што раководат двајца различни министри со Министерство за внатрешни работи. Во јануари-март, кога раководеше министерот ВМРО-ДПМНЕ, вкупно детектирана и запленета дрога 14,8 килограми. Сега во овој момент детектирана запленета 558 килограми дрога. Јасно покажува кој и каква е определбата во однос на недозволената трговија со дрога и со оружје. Во акцијата пред 5 дена во населбата Газибаба и селото Грчац беа уапсени 22 лица, главно продавачи на дрога. Истрагата за групата од Газибаба ќе биде одвоена од групата во село Грчац, бидејќи обвинителството за сега нема докази за нивна поврзаност.